Дојде уште едно преубаво неделно попладне со нашата најубава емисија Везелка. Верувам дека сите со нетрпение ја очекувате. А денес, како и секоја емисија, ве водиме низ нашите убавини во нашата преубава Македонија. Знаете ли каде ќе ве водиме денес? Нема да ви кажам, само ќе ви дадам асоциација, сакам сами да погодите. Еве, например, ќе кажам дека тој град го викаат Сончевиот град. Или може би ќе ви кажам дека таму се произведува најубавиот бел мермер во светот. Што ако ви го споменам Марко Цепенков? Ке знаете ли? Или може би да го спомнам Крали Марко? А, спасен да сите веќе пред телевизорот велат Прилеп! Прилеп е на ред! Браво за Прилеп, за нашиот Прилеп! Се разбира Прилеп! Градот херој! Градот
кој што ја чува совесно и со голема љубов својата традиција. Зошто? Затоа што традицијата представува чувар на идентитетот на еден народ. Токму такви се прилепчани, горди, непокорни, смели во сите области. Патриоти. Во сите патриоти. А значи, што вкусно можете да пробате во Прилеп? Спасен, колку пати си пеел ти во Прилеп? Колку пати си бил во Прилеп? А знаеш, која смека е храната, знаеш што најмногу сакам да пробам во Прилеп? Што? Ширден. Е, па точно, најубавиот ширден и само во Прилеп го прават. Прстите да си ги излижеш, па после кукурек, па деветабани, па кадаев, па бакла. Сарма? Па сарма, чек. Драги гледачи, останете со нашата везилка. Ке видите како прилепчанки ја везат, а сармичката ја везат. Па биеното сирење тоа, така со дупчињата тука, како мислиш во Швајцарија си. Све најубаво има во Прилеп. Сето тоа додека го дегустираш на маса, а до тебе свири прилепски гајдачија. Ај, убавина, убавина, затоа не влече нас без пасен се да одиме во Прилеп. И пречекани, и дочекани, гладен, ти не се враќаш од Прилеп, ти жеден. За Прилеп сите вика дека се многу скрижеви, јас викам дека се многу гостопримни. Ма, најгостопримни се, значи срцето ки ти го извадат, на маса ки ти го стават. Аплауз за нашите прилепчани! Градот Прилеп и околината се наоѓаат на надморска височина од 550 до 700 метри, а Прилепското поле го ограничуваат високи планини кои што условуваат умерено континентална клима. Градот Прилеп е сместен во северниот дел на Пелагониската котлина, во југозападниот дел на Република Македонија. Прилеп е познат како градот под Марковите кули,
благодарение на неговата близина до кулите што ги изградил народниот херој и последниот македонски крал, крали Марко. Градот е одликуван со орден на Народен херој на Југославија на 7 мај 1975 година и е еден од 8-те одликувани града во СФР Југославија со овој орден. Покрај тоа, носители на овој орден се уште 14 лица кои потекнуваат од Прилеп и Прилепско. Прилеп е седиште на истоимената Општина Прилеп. Според Блаже Конески, името е образувано од личните имиња Прилепа и Прилепка, кои се зачувани во руската антропонимија. Прилеп и воопшто населбите на подрачјето на поширокиот Прилепски регион датираат уште од антиката, како што е археолошкото наоѓалиште Стибера кај селото Чепигово. Во близина на градот, на Марковите кули се откриени траги од предисториска населба. Денешната местоположба на градот Прилеп потекнува од раниот среден век, кога Прилеп бил многу важен трговски и воено-стратегиски град. Токму во градот Прилеп, по катастрофалниот пораз на Самуиловата војска во Беласичката битка 1014 година, кога ги видел своите ослепени војници, царот Самуил починал од срцев удар. По смртта на Самуил, градот потпаднал под византиска власт. Низ годините, владетелите на градот Прилеп се менувале, а во 1371 година Прилеп станал престолнина на средновековниот македонски феудален владетел Волкашин, кој го создал Прилепското кралство со седиште во Прилеп. По неговата смрт, во Маричката битка во 1371 година, го наследил неговиот син, крале Марко, препознатлив во народните преданија и приказни по своите надприродни сили и моки, кои и по доаѓањето на турците се до неговата смрт во 1395 година, владеел со Прилеп и по широкиот регион на Западна и Југозападна Македонија. По погубувањето на крали Марко во битката кај Ровине, Романија, во 1395 година, турците го презеле градот. Со доаѓањето на турците, Прилеп, од високоразвиен трговски град, се преориентира кон селското производство, особено на тутун. Тутунот и денес е еден од прилепските традиционални култури што успева во македонската клима. Многу од големите светски производители на цигари го користат прилепскиот тутун, откако ќе се обработи во нивните локални фабрики. Во истиот период, во Прилеп, учителствувал големиот македонски преродбеник и собирач на народно творештво Димитар Миладинов, заедно со својот помошник Рајко Жинзифов. И токму во овој период, во контакт со Миладинов, Марко Цепенков, кој што е роден прилепчанец, ја прифатил идејата на преродбеникот за собирање на македонското народно творештво. Други преродбеници кои учествувале во Прилеп се Јордан Хаджи Константинов Джинот, Григор Прличев, Кузман Шапкарев, Јосиф Ковачев и други. За време на Првата Балканска 1912-та до 1913-та и Втората Балканска војна 1913-та година во Прилеп и неговата околина се воделе жестоки борби. Таква е битката кај Прилеп помеѓу војските на Кралството Србија и Отоманското царство, во која Отоманската војска била поразена. Крајот на војните се означил со Букурешкиот договор со кој Македонија била поделена, а Прилеп крајно разурнат и разорен, и како дел од Вардарска Македонија ќе влезе во рамките на Кралството Србија. Градот бил ослободен на 9 септември 1944 година, а конечното ослободување е на 3 ноември истата година. Последните битки за ослободување на градот се водени кај местото Песио Брдце. Навистина има што да се каже за Прилеп. Прилеп е навистина град со една голема историја. Инаку мислам дека ако не се лажам е четврт град по големина во Македонија. Так. Затоа денес го имаме за гостин Владко Петковски, кој што е вработен во Општина Прилеп и ќе ни каже, можеби повеќе работи за Прилеп,
кои што ние не ги знаеме, а не ги знаат и нашите гледачи. Добар ден, Владко, добро ни дојде во Алфа. Мислам дека доаѓате повтор пат во оваа емисија. Добар ден, Спасен, ви благодарам што имаме можност најправим да го представиме Прилеп и да бидеме дел од прекрасната емисија Везилка. За прв пат доаѓам. Запознати сте со сите моментални случувања, урбанистички, така, и секакви во општината Прилеп. Ајде да слушнеме каква е ситуацијата во Прилеп. Она што е актуелно во овој период, поточно тоа што беше актуелно, можеме да започнеме на вистина. Имахме многу настани, но последно беше прославувањето на ослободувањето на градот на Прилеп, нели? 3 ноември. Така. Имавме повеќе настани и активности кои што го одбележа тој ден, 79 години ослободувањето на Прилеп. Нескромно го носиме, се разбира, епитетот Прилеп град херој. Дали навистина е слободен и денес Прилеп по 72 години или не е се уште слободен? Прилеп е слободен, како што кажа и во најавата. Иронично. Така, пукнала првата пушка, Прилеп е познат по многу работи, имаме многу манифестации, локалната самоуправа работи на многу проекти. Еве, уште еднаш да продолжам по некој редослед хронолошки наназад, затоа што манифестацијата 3 ноември ни помина, тука доделуваме на таа манифестација, тоа е традиција, свечено дипломи, признанија и плакети за животно дело, за придонес на многу наши сограѓани кои што навистина со своето творење во било која област придонесле градот да го промовираат, да бидат дел од историјата на градот, така да тоа помина во еден под мотото за прв пат оваа година Прилеп, борец, херој и хуманитарец. Имавме хуманитарни активности за кои што собиравме средства за жал во оваа ситуација, на многу му се потребни и се трудиме што повеќе да имаме такви настани. Но сепак тоа е хуманост. Точно. Ние треба да помогнеме на сите оние кои што имаат потреба. Така, исто така и локалната самоуправа се грижи за помош секаде онаму каде што може да помогне, да обезбеди. Имаме многу директни субвенции кон граѓаните, имаме многу такви мерки, да речам, за социјално загрозени семејства и навистина да сите кои што му се потребни се одделува од буџетот онолку колку што е возможно. Пред тоа го имавме и 11 октомври, знаете. Првата пушка, нели, тоа е познато на сите. Првата асоциација. И тоа е една асоциација, да, кога ќе се спомене 11 октомври, тоа веднаш асоциира на Прилеп. Огнометот во Прилеп. Огнометот во Прилеп. Пред огнометот имавме културно-уметничка програма, нешто со кое што ги знаете, чувањето и одржувањето на тие традиционални настани и моменти мора да бидат историски, нормално. И кои што мора да се одржува. Мора да се одржува, тоа сакав да кажам, за да и младите генерации кои што беа директно вклучени во тие настани, со самото тоа ја учат, ја чуваат и ја негуваат нашата историја и традиција. Да знаат што гинеле нивните предци. Точно, Прилеп имал многу учесници во народно-ослободителната борба, имал многу, за жал, и жртви паднати. Имаме многу народни херои прогласени од Прилеп, така да, навистина, тоа е наше секојдневие. Па знаете, видите, во секоја една слободна револуција или војна мора да има жртви, како што рекол Фицджералд, вика, дрвото на слободата еднаш на неколку години мора да се полива со крвта на патриотите, па и на предавниците. Ние да се надоваме дека крвта ќе биде поголема од оние на предавниците, но Прилеп е град патриотски и верувам дека ќе обстане секогаш бил еден од оние кои најголеми поддржувачи на македонскиот идентитет, на македонската се историја. Се разви. Во рамките на тоа, па ете и некоја традиција е во летниот период. Оваа година беше за прв пат на почетокот на септември, во првиот викенд, 1, 2 и 3 септември, добро познатиот и прочениот фестивал на пивото во Прилеп. Нели тој се одложи за можеби некој краток период од вообичаениот период? Како што кажав, традиција е таа станата да се одржува после Петровден, после петровденските пости, но сплет на околности не беше ништо полошо. Не знам кој имаше прилика да го посети и да види, имавме 3-дневна богата музичка програма, пропратни активности, манифестации, многу пиво, многу скара, така да секогаш Прилеп е во лето центарот на случувањата во... Па и на случувањата, особено на фестивалот на пивото. Со цел да ја раздвижиме и нашата добро позната, се разбира, Прилепска чаршија, имавме оваа тековна година и два успешно реализирани аутлет викенди.
за прв пат организирани од страна на локалната самоуправа, заедно со, со Чаршијата, заедно со Дојчанџиите. Имавме два викенди, еден во февруари, еден на крајот на август, во кој што им понудивме еден концепт заеднички на сите купувачи, на сите граѓани, се разбира и на околните општини, да дојдат. Поентата беше да привлечеме што повеќе муштери во Прилепската Чаршија. Викенд во кој што сите цени беа, ете, аутлет, спуштени, скромно, да, да може секој да си дозволи, да испазари, има што да се испазари во Прилеп. Така да се трудиме колку што можеме да, да придонесеме повеќе гости, повеќе посетители, да, да живее Чаршијата од една страна, така да сите аспекти беа добро смислени, добро организирани, добро заокружени. Што се однесува до карневалот? Така. Тој се одржува на исто препознатлив бренд. Годинава беше во ова 2023 во февруари. Карневалот Прочка, така, да кажеме. Еден од најпознатите карневали во Република Македонија. Нели тој карневал има не, може би некоја поврзаност со Струмичкиот карневал или не? Овака, поврзаноста. Секогаш на празникот Прочка Прилеп го организирал карневалот. Колку време го организира? Која е традицијата или кои се мотивите? Традицијата е богата. Секогаш во Прилеп се маскираат луѓето за Прочка. Она што се случува... Под кога трае тој карневал? Така, она што се случува во центарот на градот е централното дефиле на кое што учествуваат над 1000 учесници, зависно секоја година. Има интернационален карактер, така да имаме гости од другите држави, учествуваат многу млади учесници и со самото тоа ги презентираме и оние традиционални и маски, и носи, и се она што па и модерното време го носи. Така да, тие се поголеми манифестации што навистина значат за Прилеп, ги одржуваме традиционално и се надеваме дека во иднина ќе бидат уште побогати, уште побројни и така натаму. Дали Прилеп може да се пофали со туризам? Сето ова што и досега го зборувавме во рамките на привлекувањето на посетители, тоа значи и на туризам. Така да го спомнавте вие во најавата Крал Марко, ги имаме марковите кули. Го спомнавте Мермерот, таму имавме еден прекрасен комплекс направен, се нарекува Мермерно езеро. Така да, Прилеп нема море, но имаме со што да привлечиме ете други посетители во лето, го по кажавме светот, и сега фестот. Е атрактивно ова селски туризам. Така, да. Прилеп не е село, но сега кој има едно огромно прилепско подрачје. И... По површина е Прилеп е најголемата општина во Република Македонија, така да имаме што да понудиме, имаме рурални места. Мислам дека после Македонски Брод е... Македонски Брод мислам дека е по површина. Така, иако е најмал, град со најмалку жители, но мислам дека по површина, според моите информации, јас се извинувам ако грешам, но мислам дека е Македонски Брод, а Прилеп секако е тука негде. Так. Може би развивате и селски туризам по... Има, се разбира, Мариовскиот регион, Прилепскиот дел на Мариово, има прекрасна, недопрена на вистина природна убавина, која што се разбира дека може се уште да се вложува во неа за да се истакни таа убавина, за да можат да ја видат и да имаат што да посетат таму во Мариовскиот предел сите наши сограѓани. Во однос на тоа работи локалната самоуправа на подобрување на патната инфраструктура, на подобрување на патиштата, на рехабилитација, да можат нормално секој што ќе дојде треба да патува безбедно и да учествува во сообраќај во кој што е безбеден. Што има Прилеп? Може би нешто природно да покаже за туристите. Она што не го спомнавме еве и досега, меѓу другото имаме многу манастирски комплекси, многу цркви. Ги имаме нашата стара населба што се вика Варош, во која што има голем број на цркви кои што се автентични останали од минатото. Ги имаме Трескавец, ги имаме Свети Архангел Михаел. Прилеп е навистина еден спој на се она што представува Република Македонија, според мене. Така да, тоа е голем епитет. Точно. И со гордост, како што кажав, го носиме и се треба да го оправдаме, да го оправдаме во секоја прилика. Така да, уште еднаш ќе повторам, работиме и на одржување, и на негување на традицијата, но и на создавање на нови дела со кои што некои идни генерации ќе се гордеат. Мора да се подобрува во овај сензитивен, мислам, период за нашата татковина, да се работи и на подобрување на образованието, затоа што тоа навистина не е битно. Ние како локална самоуправа во изминатите две години имаме сериозно вложено во подобрување на условите во образованието. Над 50 милиони денари за реконструкција и рехабилитација на сите основни и средни училишта во нашата општина. Да, тоа е започнато. Точно така. Иднината наша се нашите деца. Ако му дадеме, ако му овозможиме подобри услови за да учат и да, ова да го применуваат и да го одржуваат. Прилеп навистина има за Прилеп има за што да се повали и за што да се зборува.
верувам дека во некоја наредна емисија ќе кажеме многу. Или директно во Прилеп. Повелет. Така. Сепак ти благодарам за твоето гостување во нашата емисија. Благодарам и вас. Добар ви ден, почитувани гледачи! Добар ден и на сите прилепчани, затоа што денеска везелка ќе ве прошета низ убавиот град. Градот на хероите, градот на историјата, на традицијата, но и градот на еснафите, нашиот убав град Прилеп. Јас денеска дојдов во гостилница Еснаф, затоа што прилепчани се познати не само како еснафи и луѓе кои што ги љубат гостилниците, рестораните, тука им се првите утрински средби, тука го пијат своето кафе, тука се среќаваат со пријателите, но и многу други нешта. А зошто сум во гостилница Еснаф, сега ќе дознаете. Останете со везелка! Здраво живо! Ајде! Море, море, како ме пречека во гостилница Еснаф, да ви кажам, добар избор сум направила. Значи, во старт знаев дека прилепчани ја љубат и ја сакаат ова гостилница. Сега, драги мои, наши домаќини се двајцата млади прилепчани, згодни, орни, ортаци, нели? Горан и Дарко. Ви благодарам многу што толку добро не пречекавте екипата на Алфа Телевизија, но ние дојдовме со една цел, да дознаеме што повеќе за гостилница Еснаф и за прилепчани што љубат да дојдат овде. Прво ви благодариме за вашиот, што го одбравте овај, мислам, нашата гостилница Еснаф. И во секое време сте добре дојдени и да уживате во нашите јадења што ги приготвувам. Тоа се осеќа, да ти кажам. Тоа се осеќа само што влегов овде, на софрата се најавив, реков, еве, доаѓам. И знаете како ме пречека, еве, софрата. Како знаевте дека јас сакам кебапчиња, ајвар и љути пиперки? Па, ние разбравме дека си испитувал исто за нашава гостилница, така и да. Ние бе испитавме. Кој јадење го сакате? Еби, ај работеше за мене, така. Да, ајварче, луто пиперче, море, море, како ќе се насладам. Леле, еве и ти испитувале за мене, како убаво си кажа. А Дарко, колку време постои гостилница Есна? Гостилница Есна, феја веќе работиме, овој ни е петти месец. А Илија и со среќа нека ви е. Ви благодариме. И мислам дека до сега соработава добро, се работи, гостите задоволни. Машала. И се трудиме, храната секогаш да биде свежа и вкусна за секој гостин што ќе дојде во нашата гостилница. Еми вака, за 5 месеци веќе станавте посакувана дестинација и место каде што прилепчани идат, но не само прилепчани, дознаа и сите македонци кај сте. Кој како има работа во Прилеп, доаѓа во Еснаф тука. Кажи ми точно каде се наоѓа Еснаф? Нашата гостилница Еснаф се наоѓа во строгиот центар на градот, позади бизнис центарот. Мислам дека лесно може да се најди. Секој гостин што е, да, позади бизнис центарот. Оти видов дека во некое тесно сокаче се возевме. Да, тука со кола, да, се доаѓа со кола од кај музичкото училиште и само се вози право за излез за кај площадот. Браво! Како се одлучивте со Горан заедно да го отворите Еснаф? Па, морам да кажам дека главен виновник е Горан, бидејќи тој долго време работи со угостителство. Затоа што е виновник, да. И молчи цело, да. Време. Ти кажи си. Да. Значи, он е угостител, да, долго време работи угостител, така? И предложи заедно да отвориме како почетно за едно прилепски, да. Кажемо, кафанче. Кафанче. Ама со самата работа, со самиот договор и
и наши идеи дојде на гостилница, на подобра гостилница, не како кафанче. И така да, како што кажавте, доаѓаат гости од другите градови, од Битола, од Скопје, баш од нашите нормално прилепчани не ги оставаме. Машала, значи колку се радувам. Сега кажи ми, гледам дека таму напред има еден дел, овде друг дел, има значи повеќе делчиња во десна. Кажи ми што се содржи, колку седиште имате? Колку е капацитетот? Па во почетокот со самата работа почнавме со летната бавча, да речам. Таму имавме околу 25 седишти, внатре 20, околу 45 до 50 седишта. Овој дел не ни беше реновиран. Нормално треба да се прилагодиме и за зимски период. Се ова е, да речем, пресно реновиран пред 4-5 дена. Браво, значи еснав, трча, да. Не оди, трча! Да, и за да можеме да работиме и гостите да се чувствуваат удобно во нашата гостилница. Бе ми рекоа мои пријатели тука, прилепчани. Вика, Адријана, нема да сгрешиш, вика, оди воесна, вика, млади пресни, вика, ама јадење, вика, шо ке каснеш, вика, каснато е кај ним. И вика, и сите насмеани, од келнери, од газди, вика, се, вика, таму, и таму и прво кафе се пие, таму, вика, муабет и се среќаваат пријател со пријатели. Што се друго можеме да направиме, да организираме воесна? Еве, да им дадем идеја на гледачите. Значи, покрај се секојдневното уживање во нашата гостилница, исто може да се организира и приватни забави, како крштевки, како... Значи, во склоп на капацитетот, значи, во зависност од гостинот, мислам, муштеријата колку би имал гости. Да. Така, значи, према вашиот капацитет може да се прават мекици, родендени, детски за возрастни, приватни забави, така? Да. Дури, еве која ќе дојде ред и предновогодишни забави за фирми, за... така? Да, веќе спремни сме и за тоа. Да не испадни дека молчам јас. Е, шутјур да кажеш нешто. Како восечна фигура, така? Уште сега веќе се закажуваат предновогодишни забави. Доке 40 седишта, 40 гости имаме капацитет. Први не ве да кажам за објектот, беше предизвик да отвориме постоечки објект веќе, али стар објект. Колку што можеме се трудиме, реновиравме, правевме, се грижиме за храната да е свежа, новитети внесуваме секоја недела, секоја втора недела. Исто така има храни, по порачки готвени ја да и не спремаме. Тие ќе ги пробаме утре во Алфа телевизија. Да, пред 24 часа, значи се по избор на гостите. Значи можеме? Спремни сме, да. Еве сега јас имам гости дома, така живеам во Прилеп. Немам време да спремам. Ало, гостилница Есна. Да. Сакам полнети пиперки, сакам кебапчиња, сакам скара, сакам макалциња, пинџучиња. После во менито ше имаме храна и изборот може и плюс. Со предходно 24 часа. 24 часа. Да. Прилепчани, запомнете добро. Значи се по ваш избор може да спремиме со предходна најава порачка. Супер, одлично. Е така, сега си разбравме се за гостилница Есна. Кој не бил да дојде, а кој бил веќе знае како и повторно се враќа. Не можам да издржам, значи морам ова кебап ќофте да си го пробам. Ох, охо, и да ти кажам, сеа шо ке јадам. Ај се и шо сакавте да ми изљутите, сакавте, дај ми од тоа пиперчето луто. Повели. И да ти обеќам нешто, ох, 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 дека дутре нема ништо да јадам, ќе ги чекам вашите специалитети утре. Овие за мера, о како го мирисам. Нашите кувари се спремни за утре да сготват едни од најдобрите и најпродаваните јадења од нашата гостилница. Абе, сочно се топи во уста. На здравје некој. Се топи, леле, колку го. И да ви кажам, нема да одолјам, морам и одајвачето да земам. А во студиото на Алфа телевизија, драги мои, се ке видите што овде можете да си нарачате. Ние си остануваме тука уште малку, на гости во Есна. Утре ве чекаме представници на гостилница Есна во Алфа телевизија. На здравје, драги гледачи!
драги мои, можевте да видите дел од мојата прошетка вчера во Прилеп. Абе што да ви кажам, мераци со Господ правевме муабет да ни даде такво убаво време. Сонце, мераци, шетање, посокачињата во центарот и мојот пат беше наменски до гостилница Есна. И видовте таму. Море убави луѓе седнати, убава гостилница, убави ќофтиња јадев за мерак, се уште вака си го чувам вкусот во устата. Прилепчани знаат што сакат, знаат што пијат, знаат што јадат, знаат кај одат, се знаат прилепчани. Инако да ви кажам за Благоќе, многу е скромен, многу едноставен, иначе има многу годишна кариера зад него и слободно може јас да се пофалам во твое име. Може. Да кажам дека има работено на прекуокеански бродови како менаџер, ресторан менаџер и така натаму, зборува неколку светски јазици и така натаму, но кога го запознав вчера, му поставив прашање зошто се врати во Прилеп после таква една прекрасна работа. Тој ми рече: Адриана, утре ќе ти кажам во везилка. Сега е моментот. Моментот на вистината зошто се врати во Прилеп. Адриана, се вратив ради тоа што ја без Прилеп не можам. Леле, браво! Браво! Не можеш без Прилеп. Не. Секоја како Прилеп чест. Нема друг. Секоја чест, секоја чест. Бакнеш и за сите прилепчани. Браво, браво, браво. Прво ви благодарам за поканата за вашата емисија. Голем поздрав до гледачите на телевизија Алфа и секако голем поздрав до нашите верни гости до гостилница Есна. Прво ви поздравувам. Да, прво би почнал со нашата традиционална шопска салата. Таа е со домати, крставици, кромит и секако кравско рендано сиренце. Така. Потоа имаме ќофтина во доматен сос. Е, ги чекав ќофтињата. Ќофтињата си ги чекав, извини, извини баже, ама... Слободно живе на здраве нека. Да ни раскажеш сега за ќофтињава. Овие не се во обичајни, овие се во сос. Како ги правите во Есна? Прво, месото е телешко, јунешко. Да, има презла, јајце, се запржува, малци лукче и кога ќе е при крај, оди доматен сос. И во сосот има малци лук. Значи, браво! Оно што го кажа во самата најава, дека прилепчани се посебно горди затоа што ја чува својата традиција, вера, обичаите и својата кујна. Ја паметам, бев мало дете, која мојата мајка во недела ни подготвуваше ќофте во сос од патничар. И еве, после толку долго време, јас пробав такво нешто. Прекрасно е. Понатаму, што понатаму имаме? Понатаму имаме бел джигер и црн джигер. Бело джигерче. Со кромиче, секако. А и оди со блендиран лук. Леле, како е джигерчето? Познат специјалитет од Прилепе и джигарот, така? И джигарот, да. Вела дека не поминува ниту една веселба без да биде послужен джигарот кај нас, така? Да, да. Браво! Е, секој би чест, како да, е подготвен. Да ја промовирам нашата еснав салата. Значи, тоа е комбинација од скоро цело мени. Значи, на нејзи има зелка, цвекло, морков, поховани тиквина, кравио сирење, овчко сирење и секако мариовско поховано бијано сирене и на страна си стои урнебес. Значи урнебесот е ајвар, кравско сирене и секако малце лукче. Е, така, ова е прилепскиот урнебес. Таму све е урнебес во Прилеп, урнебес. Да ви кажам. Се е така и се во се се посебни. На низ цела Македонија урнебесот е поинаков, а само во Прилеп е со со ајвар, со изварка, така? Лукче. И лукче, значи, нема, во Прилеп мора да ви е се посебно, не може да биде како на другото место. Потоа го имаме нашиот традиционален прилепски ширден. Е, тоа е моментот на вистината, прилепскиот симбол. Прилепскиот симбол е во црево, е со три состојки од месо. Долго време се подготвува ширденот? Се, да, треба околу некаде 10 сати минимум. О, да. 10 значи има, сати. Да, јагнешко, свинско и телешко месо. Кажи ми, во црево се подготвува, во црево, така, во јагнешки црева.
Да, има и значи, пипер. Значи три вида на месо. Три вида на месо. Така, и црвена пипер, црвена најмногу. Пипер, така. Има и зелена пиперка, малце, малце кромиче, а остаток е љубов. Алере, колку е убав. И сега го служиме со пекарски компир, така се вика во Прилеп, и на страна си стои павлак. Е, сега што е ова? Тие се летните толчени пиперки. Значи тоа е тоа, тоа летно што, време. Да, во летно така? Време што ги служиме. Тие се значи печени пиперки, толчени на рака, не на блендер. Аха. И секако има јатки и лукче. И домат рендан и запрашен. Браво, браво. А утрото кај вас во Еснав започнува со чорба, така? Али рибина чорба. Рибина да. Чорба. О, браво. Има некој... Од каква риба е чорбата? Краб. Од крапче? Да. Браво, краб. Браво. Море убава. Се топи во устата. В рибината чорба има краб, зелка, лимонова зелка? Се става. И зелка се става. Прв па слушам морков. За овој рецепт. И зелка и морков. Да, се запражува со морков. Ова е неверојатен рецепт. Мораме, значи овој рецепт за нашите гледачи да го, да, како вика, да го промовираме. Промовираме, значи да го истуркаме да. Ова неверојатен вкус зелка со риба. Браво. Потоа имаме чест. Нашата свинска коленица, која така? Исто така се припрема. Дај даре да пробамо таа коленицата. Стави ми ја тука. Исто така се припрема минимум благодарам. 10 сати. 10 часови. 10 часови, ау. Да. Значи се стават колениците, се става околу 500 милилитри пиво. И а, се во пиво. Во пиво, да. Пијана коленица. Пијана коленица. Коленица. Браво, да. Бе, браво. Како вие сето тоа со љубов го правите? И секако оди со прелив од печурки. Знаеш што ми е интересно? Што месото само што ќе го допрам самото се двои од коската. Продолжи понатаму. Е затоа што нашите гости понекогаш да речеме и повеќето од нашите гости во петок си поста. Тука го имаме и нашето традиционално тавче гравче. Така за тие што постат и сега се ни следуваат пустите денови, така? И рибината чорба. И рибината чорба. И сега ќе почнеме и да правиме вегетаријанска чорба. Само таа немаме моментално тука. Браво. Да. А ова пред нас верувам дека е нешто што повеќе може би младите, помладата младите, генерација, да. Така? Да. Баш погодив. Значи во него имаме што? Та се вика еснав даска. Еснав да. Даска. Еснав за еснав. Половина е млечна, а половина е скара. Ете, тоа е нашата најпопуларна еснав плескавица. И затоа и гостите се враќаат. Епа, ова плескавица многу ја слушав, многу ја слушав и сега дојде време да ја пробам. Значи нашата есна плескавица е амур со свинско каре, кашкава и секако топка кајмак. Уште еден доказ дека прилепчани знаат што да ја. И секако си оди со нафора. Печено лепчена скара. Ова ми е интересно, на вистина нема ресторан што не послужува лепче со сиренце и букова со. Да. Тоа е баш традиција во Прилеп, но тука и прилепското, тоа е Мариовското. Мариовското биено сирење. Сирење биено, кој што на вистина никаде во Македонија не е такво. Кај вас е посебно, се разликува од сите други краеви и во Македонија. И тоа е припремено на скара. Привилегија е да се јаде ова сирење. Привилегија е да се јаде, браво, честитки. И овде имаме, значи, колбавче, имаме и поховани работи, имаме... Есна фражнич, тоа е свинско каре, ребренце, пилешко мевце, од пиле млеко има се. И сега на крај, кога ќе завршиме со ручекот или со вечерата, се разбира дека е време да вкусиме нешто сладко. Што љуба да јадат прилепчани? Баклава. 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 Ние тука имаме баклава, имаме и кадајф. Кадајфот исто така традиционално да. Традиционален десерт во Прилеп. Драги мои, што ви останува друго на вас?
кога ќе појдите во Прилеп? Право во гостилница Еснав. Да ги пробате сите овие специјалитети. И таму ќе слушнете и многу шеги, и многу малски муабети, и ќе видите убави луѓе, и ќе каснете, и ќе пивнете, и срекни ќе си одите дома. Значи, ете ја формулата за среќа, гостилница Еснав. На здравје! Поздрав до сите наши прилепчани! На здравје! Верувам дека уживате со досегашните содржини на нашата преубава везелка, но тука не е крај. Ние продолжуваме со уште пубава македонска песна, прилепска песна, а тука во студио го имаме за гостин Тони Ивановски, член на поранешен член, морам да кажам, на биоритм. И така го знаат сите, нели, како Тони биоритм. Добар ден, Тони. Добро ни дојде во Алфа Телевизија и во Везелка. Добар ден и добро ве најдов и задоволство ми што сум денес овдека со вас заедно. А посебно за моите прилепчани. Верувајте, нас не е уште поголемо задоволство. Вие сте пеја со навистина голема кариера, со испеани многу хитови, со испеани многу концерти, многу настапи, многу седенки. За среќа почна многу мал, па така да имаше доста време да се случи сето тоа, и сум благодарен Бога ми и на Господ и на тоа што, ете, што на таков начин се случи цета моја кариера заедно со биоритм, да речем. Така да, зато и ми е задоволство, како што спомна преджеска тука, ве гледам овде кај ни прекрасни дами, кои што кога влегоме се поздравивме, и верувај дека тие дами од почетокот како дете ме израснае, а и порасна е со мојата музика, така да сум му благодарен многу. Навистина, јас тврдам дека така. Тони, денес сте тука навистина со едни прекрасни македонски музичари, изведувачи на македонската музика. Елена Велеска, ако се збори за Блага Петерска, нема што да се каже. Верувам дека и вас бе чест и верувам дека... Истото што го спомнав, па ние како група и пораснаме со Блага Петерска, нели така? Верувам дека ке збориме на ти, дека ке дадеш максимум од себе да не импресионираш и нас во студиото и сите гледачи кои што гледат оваа емисија. Одиме да се забавуваме. Ајде, ајде! Sultana, Sultana, da sunt ti postela, i ne bi spiela, mori Sultana.
За Прилеп, како што кажавме и на најавата, има навистина премногу да се зборува, но верувам дека сите ние не многу знаеме за Прилеп, но нели затоа постои ова наша емисија при убавата везелка, покрај убавата музика и покрај убавите прилози што ги прави за сите убави на нашата Македонија, да се спознаеме со нашата македонска култура, традиција и историја. Денес за Прилеп го имаме гостин нашиот доктор на науки, господинот Владимир Каражовски. Ке ве замолам хронолошки да го фатиме она што може да се каже за Прилеп и за неговата историја и за постојањето на Прилеп, како и на народот, така и на интитетите во Прилеп. Так. Добар ден до вас, добар ден до вашите гледачи. Сакам да кажам дека имате преубава емисија, значи она што вие го спомнате, она што го презентирате од секој град во државата е многу за поздравување, бидејќи полека традицијата се губи, полека, да речеме, тие работи се губат, а со вашата емисија дојдат на површина и можат да го видат сите гледачи. Можам да кажам дека ние сме единствени што... Да, да, мислам дека сте единствени кои што така пристапувате. Ја негува македонската култура и македонската традиција и покрај сето тоа македонската историја. Така. Е, се, на почетокот би сакала само еден цитат да ви прочитам, кој што беше објавен во, значи, Прилеп, мислам дека е од единствените градови кој што има објавена монографија за самиот град. Значи, 2015 година објавивме монографија за 1000 годишно постојање на Прилеп. Значи, ова година славим 1009 години од постојањето, односно од прв пат спомнувањето на името Прилеп, а тоа се случи во 2014 година, значи, во кратката историја на Јован Скилица, кој бил современик на Василије II и кога тука во Прилеп цар Самуил ги пречекал своите, после битката на Белацица, своите 15.000 војници кои што биле ослепени. Тука ги пречекал и тука починал во градот Прилеп. Значи, еден од градовите кој што го владел цар Самуил е, мислам, е Прилеп. Е, се, само сакам нешто да кажам, кратко, значи, пак он што се несе за град, значи има градови. Се што е во интерес на. Да. Прилеп, има градови кои му прекосат на минатото, а стојат просто пред нивната. Има градови кои што годол ги минува сите препреки што ги создава историјата. Од сите македонски градови и престолни историјата го одбра токму Прилеп за сведок нејно спротивставување кон оние кои сакаат да го приграбат. Ниту еден од тие обеди за однародување не завршил поинаку, туку со пораз. Од мазата на оние кои посегнале по Прилеп, градот непокор не оставиле траги. Може и затоа што и најетот Прилепски, и ако го имале, тие траги ги претвори во спомен на породот на населниците. А тој Прилеп. И понатаму пркосно и гордо стои направен и справен под марковите кули, слушајќи го очекувањето на градскиот сад, кој жали за времето минато, но со сигурност ги бројат денешните очукани секунди, минути, часови, денови и достоинствено изодени чекори неговите жители с поглед свртен кон иднината. Значи, како што кажа, што значи ова се, да го преведеме со народни зборови, вака, значи, за по-добро Прилеп, да го разбера нашите така, градачи. Значи, Прилеп, рекоме, 2014 година се спомнува, но, мислам, населението било претно. Значи, 5000 години пред нашата ера во Прилеп бил населен. Дали се спомнува како македонски град? Како македонски град за време на цар Самил, например, се спомнува. Значи, тогаш, знаете како, немало етничка територија. Тоа немало било, административни граници. Немало административни граници, тоа што не поставале граници, не поставале државите. Мислам, тоа се со тек на време се стварат. Например, е сега, рекоме тука, значи ги има во тој архаичен период, пред еленистички период, за време еленистичкиот период, постојат неколку населби колова и се, значи, кој што се наоѓа на Трескавец, кој што се од тој антички период, например, значи уште тогаш, тоа време и многу, многу други локалитети кои што се најдуваат во самиот град и околу град. А треба да напомниме дека градот Прилеп, значи зборуваме за град Прилеп кој што се наоѓал на Марковите кули, а долу под Марковите било населението. Значи горе било племството, а долу било, мислам, племичките били горе, а долу племството. Значи тоа е град кој што, рекоме, постои формиран некаде за време на цар Самуил, пред цар Самуил, свој расуд, да речеме, има за времето на српското владење. Тука Пелагонија поминале многу, значи... Окупатори. Мислам, така, епирското царство, епирците, тука биле византијците долго време. Е, са негде кон крајот на 1090 година доаѓаат, мислам, србите.
Тука пред се цар Душан би го спомнале, кој што за градот Прилеп вика дека е великолепен град и тој истрал три документи, значи три за манастирот Трескавец. Значи манастирот Трескавец не само што имал духовна што духовно се мислам бил ги изучувал мислам свештенството, исто така едукатор, да, едукатор, мислам како скриптовски центар бил, значи кај што се припишувале тие духовни книги, исто така поседувал, значи од тие три грамоти ние можеме да видиме дека тој поседувал голем имот. Значи бил и земјопоседник. Дури земјата одела и до Охрид, Преспа, Пелагонија, секако да речеме, порече манастирот Богосвета Богородица што е во манастирец, исто така бил метох на манастирот Трескавец, значи доста бил. Исто така треба да се напомне дека во тој период во Прилеп, значи реком дека Прилеп бил тогашно време варош, ние што го викаме сега што денешен варош. Денешен варош. Да. Според легендата имал 77 цркви. Од нив што цркви што параклиси, од нив денеска се останати неколку. И покрај една од тие цркви, значи црквата Свети Димитрија се одржувал и панаѓур. Значи од 12 до 14 век, односно под паѓањето на градот под турско под турска власт се одржувал многу голем панаѓур. Значи таму биле изградени посебни простори, соби едно друго мислам кешо, може и биле дозволено на венецијанските трговци да идат тука и да тргуваат. Тоа е една работа. Значи Прилеп негде после цар Душан дојде Волкашин и го формира тоа Прилепско кралство. Волкашин е татко на крал Марко. Крал Марко. Да. Значи Прилеп е за информација познат... на нашите гледачи. Да, крал Марко, значи со неговото загинување. Неговиот брат Јован Углеш. И Углеш, да. 85-та веќе, значи од 71-та година кога загинуваат Волкашин и Углеш на Марица на битката. Така. Дојаѓа Марко, 85-та година веќе османлите Тимуртас, тогаш е Прилеп освоен од турците, значи помирен пат, се ради тоа да биде сочуван градот. Значи има легенди како то станало, како тапаните чукале, османлите мислеа дека се уште се брани градот така, али го град соли и му дали да биде како турски вазал. И тој така загинува, значи крал Марко загинува 395-та година на Ровине, тоа е Романија, значи како на страната бројачи се на турците, но има една изрека која кажала, рекол, дај Боже да бидам прв кој ќе загинам таму, значи не сакал да се бори против христијани. И за негово време се граделе многу цркви, многу манастири, исто се граделе во Прилеп и Прилепство, значи рекоме, манастирот Света Богородица Трескавец исто остаево во Прилеп, рекоме, имало колку цркви, Свети Димитрија, Свети Атанас, и уште многу цркви кои што постоеле за негово време. Значи со освојувањето на османлиите на градот значи слегува од горе, слегува долу во полето, значи тогаш настанува Прилеп и сега името, значи Петар Скок вика Прилеп, дека вика дека името дошло дека прилепени, значи куќите така изгледаат прилепени. Исто има и една легенда со за крал Марко кој што е на вечер се прибрал, па до собалијето останал рано на дворот и кога се опуни долу видел дека долу некако му се прилепени куќите до самиот дзидни, до самите дворот. Исто има легенда дека тоа може би иде од бидејќи во Прилеп се садел доста леп, значи Прилеп така, па има кај Влаже Конаси дека Прилеп Прилепка според словенски, а и некои други вика дека според словенски било некоја шмокчуриште, па двајца брајча го заорале. Тоа се сето легенди, али сепак сега градот сигурно си името Прилеп. Рековте дека за Прилепчин се вика дека се и неджи, не. Но јас мислам дека се непокорливи. Тоа може и неджи, и непокорлив. Може би таа граница е малку тесна, но... Добро, се и неджи, и доста се шегаджи. Значи, така. Љубители. Говориме за историски аспект. Да, да, љубители. Одинајт него предавале. Да, него добро, одинајт мислам и најто е секако. Јас мислам дека од патриотизам ја непа. Да. Секако дека биле патриоти. Значи, после Прилеп освојувањето на османлиите, негде 18-ти, 19-ти век веќе било малку пословно. Значи, има некои реформи во османлиската држава. И тоа ше почнува полека да
да се отварат училища и на македонски язик, значи, за да може да, да се учат децата на македонски язик. Тогаш 1864 година е отворена и първ път църквата сграда на Свето Благовещение, а до тогаш Прилеп како град имал 12 000 жители, да речеме, немало църква, одели сите во Варош да се обългуват тие свои обреди. И тогаш изградена со, нормално со дозвола на султанот Херман. Таа е доста голема црква, около 30 нешто метри. И тоа што е интересно е градена под земјата, бидејќи османлите не дозволувале да биде над џамијата ни. Прилеп дал многу жртви, да речем, учествувајќи на страната на тие и фронтот за време на Балканските војни се движел тука околу Прилеп, да речем. А и за време на светските, на Првата светска војна, тој дал доста жртви, бидејќи прилепчени учествувале во борбата на страната или на Атлантата, или на, на другите сили. Спомнавте претходно дека потоа иди Линденскиот период, значи тука се многу активни, 903-та. Имно 903-та година. Прилепчени се многу активни како национал патриоти. Тука би ги спомнале Мир Чацев, Никола Карнджулов. Мир Чацев, прилепчанец. Да, да, тој е од Ревојца, да, од Ревојца тој е дојде. Добра информација. Значи тој е тука се, значи Лепчен и исто неговиот внук, па после, мислам, народен херој за време на Втората светска војна. Значи... Че може да се каже дека Прилеп е да. Револуционерен, патриотски народ. Тоа... И не само во минатото, туку и до ден денес. Да, да, значи... Град, да, да. Значи, град на херој. Градот, еве, да се надоврзиме на крајот, да речеме на, на 650 жртви дал. Значи, има 15 народни херои. И 1975 година градот е прогласен за град херој. За крај порака, до вашите прилепчани и до сите македонци. Да си ја почитуваат традицијата, ти тоа не одржува. Значи, ако неаме ние традиција, ако не ја почитуваме културата, значи, значи треба да си да знаеме од кај ни се корените, за да ги сочуваме корените, за да можеме понатаму да ги предадеме на нашите деца, на нашите внуци. Инако ако ние прекратиме, ако овој момент кога Западот ни наметна некои други работи, едноставно сака да ни изврши колективната меморија. Тоа значи во превод мора да ја спознаеме, да го спознаеме минатото, за да, да можеме да одиме во иднината. Така. Одиме понатаму, дами и господа. Сите твои љубови, сите момци невели, тебе те спонува.
можам да те не мислам, спомени да испришам. Тике, катике, идете ли ке, со што не ми зборуваш. Како мракот прецори, како мона небесна, пре мене исчезнуваш. Тике, катике, Маркови кули е на оѓалиште во централниот дел на Македонија, во непосредна близина на градот Прилеп. На 10. април 2006 година, на оѓалиштето е прогласено за споменик на природата. Составен е од бројни денудациони форми кои што представуваат извонредна скулптура на релефот. Тука се наоѓал и дворецот на кралот Волкашин и Марко. По смртта на кралот Марко во 1395 година, оваа населба била заземена од турската стража, поради што животот во неа згаснал во целост. Жителите на некогашната населба своје засолниште побарале во блиската околија. Така, во подножието на Маркови кули се развила населба со разречена структура, поделена во неколку мала во кои секое имало своја црква. Оваа нова населба од 14. век го добила името Варош, име под кое и ден денес таа постои. Релефно представува дел од низок планински огранок на планината Бабуна, кој што висински се протега помеѓу 660 и 1422 метри. Го сочинуваат две низи од импозантни грамади со највисоките врвови Злато врв Липа и Еринак. Моментално се наоѓаме кај една од најголимите тврдини на Балканот, лоцирани во приградската населба Вараш, кој што името го носат според последниот македонски крал, крали Марко, кој што е опеан во многу песни, како и во епското народно творештво. Овие кули се символ на градот Прилеп, па нешто повеќе за историјата на оваа локација, како и за ликот и делото на крали Марко, ќе ни открие директорот на ЈНУ, Институт за старословенска култура, Александар Василевски. Околу нас можеме да забележиме карпи, кули, како и ете зад нас има една нели природна форма на карпи која што има налик на слон. Па какво е значењето на оваа градба? Значи, оваа карпа всушност е дел од целиот оној релјеф кој што го карактеризира овој простор и кој што е уникатен во светски рамки, поради тоа всушност е препознат како еден од оние феномени во природното наследство кој што го има во светски рамки и поради тоа е прогласен значи од нашата држава за споменик на природата кој што се нарекува нели Маркови кули зафаќа еден поголем опфат и се наоѓа воедно на тентативната листа на УНЕСКО како заштитено природно наследство. Мојата институција, значи Институтот за старословенска култура Прилеп е областен субјект кој што управува со целиот овој простор. И токму карпите како што е ова се најспецифичниот елемент на овој релјеф ги има низ целиот локалитет Маркови кули, значи покрај ваквиот тип на карпи, постојат и различни други видови, но ова секако е една од најпечатливите, една од најживописните карпи, која што се нарекува слон помеѓу локалното население, но исто така е позната како штрк. Уште од одамна, луѓето ја препознале специфичноста на оваа карпа, па поради тоа имаме покрај нејзината природна форма, околу нејзи имаме голем број на културни содржини, значи погребувања, објекти вклесани во карпа, дури некои од постарите истражувачи сметале дека тука се наоѓал тронот, односно престолот на еден од најстариите, првите словенски великопоседници, значи благородници кои што живеел, кои што дошол тука во Прилеп. Така. Сега можеме да ги забележиме нели остатоците од Марковите кули, но како изгледале во минатото? Историјата на самиот локалитет и на целиот простор овде е навистина многу длабока, многу слоевита, многу богата.
И всушност почнува уште на оние на први пишани податоци сигурни кои што ги имаме. Значи секако уште во македонско-хеленистичкиот период имало остатоци тука на функционирање на овој простор. Уште од предисторијата имаме остатоци од живеалишта, од керамички садови кои што се пронаоѓани во поширокиот простор на Маркови кули, дури и на самиот Рид. Но она што всушност прв впечаток на сите им остава кога ќе го посетат ова локалитет се токму оние средновековни остатоци од тврдината. И всушност таа е во одреден период била и едно од најзначајните пунктови на Балканот, особено во втората половина на 13-тиот век. Инаку самата фортификација започнува да екзистира, првите фази се во периодот од 10-тиот век, кога имаме некој по-скромно утврдување според неговиот објем и според градбата, но во следните векови станува се поголемо и по-комплексно ова утврдување, како што кажа во втората половина на 13-тиот век, која токму тука поминувала границата помеѓу тогашните две најсилни држави на Балканот, помеѓу Византиската империја, Византиското царство и Српската средновековна држава, Прилеп бил една од најзначајните точки и трговски, и воени за Византија, каде што всушност има поголема контрола на овој простор на Северна Пелагонија и северните области од тука, но во воена смисла, но исто така бил и значајно трговско средиште, кога во самиот град Прилеп се одржувал познатиот Прилепски панаѓур, каде што доаѓале трговци од цела Европа да тргуваат нели со стоките кои што ги носеле. Така. Зошто крали Марко ја одбира точно нели оваа локација за да се нели формира неговото кралство и да нели зошто се овде лоцирани Марковите коли? Дали биле лесни за пристап и дали непријателот можел лесно да пристапи до нив нели за да ги уништи нели во времето на војувањето? Гледате дека и мислам тоа е евидентно дека целата ова локација всушност прави ме сосема впечатлива според самиот релјеф кој што го има. Но тој релјеф колку што е печатлив и импозантен, толку е тешко освоен, бидејќи гледате дека има вертикали кои што се подигаат буквално на големи височини и сето тоа со доградба на бедеми, кули, овозможило да се направи еден многу тешко освоен простор. Значи тоа е едната од димензиите кои што верувам јас дека биле пресудни за изборот на токму на оваа локација и од кралот Марко, но се разбира и од неговиот татко Волкашин и од претходните владетели кои што одлучиле дека токму тука ќе направат една ваква фортификација. А друга димензија на значењето на овој простор е што тој некако во тоа време се наоѓа токму во средиштето на тие територии со кои што владеел Волкашин во текот кога ја добил неговата кралска титула. Или тој после смртта на царот Стефан Душан од лозата на Немањиќи, тој ја добива кралската титула и добива едни поголеми територии на во централно-балканскиот простор со кој што владел и тој токму тој го се одлучува да ја избере оваа позиција за како простор од каде што владее, како точка на неговото владеење и тоа секако го наследува неговиот син Марко. И така, да речем, и од еден стратешки аспект во однос на контрола на сите тие околни територии, но и од еден друг аспект, од дефанзивен, од одбранбен аспект, оваа позиција се покажала како најповолна.
Драги гледачи, ние си ја продолжуваме нашата прошетка низ градот Прилеп. Секој град, како и Прилеп, има своја омилена пекара. Зошто? Затоа што денот започнува со пекарата, а и завршува со пекарата. Јас дојдов во Джулијано. Ова е пекара што ја љубат и ја обожуваат прилепчани. Добар ден! Јас дојдов во вашата пекара на препорака од прилепчани. Дека имате прекрасен бурек. Сакам бурек со сирење. Една четвртина, пошто можам да ја изедам и јогурче. Со изварка? Може, може. Ох, требаше да дојдам во Прилеп да си знајадам бурек. Како чади, чади. Алеле, колко е добар. Прилепчани знаат што сакат и знаат каде доаѓаат. Но во меѓувреме му се јавив на газда Пеце, ке дојде сега да ми раскаже за Джулијано, како кинисала работава. Прекрасно. Здраво, Андријана. Добро ни дојде. Газда Пеце, здраво, живо. Се давам во твојот бурек, да ти кажа. Да. Топол бурек, свеж бурек, стално. Ама, убаво, нешто одамна не сум казнала. Абе, сите прилепчани ми рекоа, оди Андријана во Джулијано. Јас реков додека те чекам тебе да си каснам од буречо, а без одушеа ми се фати. Да. А како ти вака слаб и таку убаво изгледаш, како манекен си? Сјадам помалку. Ама и ова не дебели ваше во не? Не дебели, не. Браво. Диетално. Пице, а како започна историјата за пекарата Джулијано? Ева вака, пекарата Джулијано е започната многу одамна. Сега би веќе трето корено наследува, а иначе колку години? Од 74-та година. Машала. Да, значи наредната година славиме 50 годишнина. И ќе бидете уредно поканети вие на прослава. Да ви се множат да. Со радост и со душа ќе да. Дојдеме. 1974-та година ја отвори татко ми. Тој е веќе починат. И го отвори него први во старата чаршија. Во старата чаршија имаме отворен дучен. На два спрата беше дученот, на горниот спрат произведувавне, долниот спрат продажа беше. Какви беа печките во тоа време? Печките тогаш татко ми ги купи, јас како што памтам, од Раде Кончар, од Скопје ги купи. И тогаш имаше убаво добри печки, ако беше одавна и имаше убаво печки за печење. Значи од Скопје ги купи печките и... Со кои производи започнавте прво што произведувате? Најексклузивен беше бурекот, по татко ми ексклузивно бурек си правеше. Бурекджија, познат. Професионален бурекджија. Доста познат и имаше други производи. Али тогаш се произведуваше помал со асортиман на производи, како а денеска е асортиманот многу повеќе зголемен заради поради тоа што луѓето си барат, сакако вкус, диетален, интегрален, ченкарно и така. Каде име тоа? Како се досетил татко ти да ја вика пекарата Джулијано? Е, татко ми пекарата Джулијано, тој 70-та година ние бевме живееме во Швейцарија. А пред да поидиме комплетно фамилијарно, тој многу пати одеше во Швейцарија и нонстоп во Италија го полиција италијанска го застануваше, ага. Му ваше контрола на како човек така како фигура му личеше на Джулијано, на и од таму од италијанско, да, на Джулијано, така, да, на Джулијано. Така. И понатаму ти лезе во... Вака сега, јас влегов многу покасно, татко ми 1974 година. Јас тогаш имав помал, 9 години бев. Ама почнав да го учам за најотот, од 12 години го знам да најотот. Бурекджија, правам за бурекджија. Од 12 години. Татко ми стално ме бркаше да не се учам. Само ми викаше, синко, оди да учиш, да завршиш факултет, да не работиш, тоа работа е многу мачна.
Цела ноќ се цела ноќ се работи, сите спија, само ние работиме. Аха. И ама јас се учев без да знај тој. Има покојна моја баба, мајка на татко ми, чи ми месеше тесто на синија. На синија, оние синиње нискиње. Од дрво, да. И на нејзе си се вежба. Ай, си вежба. Леле. Без да знај татко ми. И тој не знаеше дека знам да бугер да па. И јас се научив така, без да знај тој. Каква интересна животна приказ да имаш. Да. И станот тој ми викаше да учиш, да не се мачиш. Тоа работа е, оти порано, пекарите и бурекджите одели од посиромашки луѓе. Од богати луѓе не одели да се учат, пошто е тежок за најето, не че да се мача. И јас се научив без да знај тој. Браво. Да. И после... Тој си работеше се... тука во Стара Джаршија, после неколку години работа, си отвори нов дуќан во Джогдере, кај што седиме таму. Си отвори, тука се направени и фурна, и многу кој чида гости од Скопје, тука се стануваат и си поручуваат и се продолжуваат. Од Скопје идеа доста гости. Колку интересно. Да. Но слушав дека имате многу пекари низ... Епа вака сега, отворивме доста пекари. Јас, татко ми се држеше една пекара, после кога сакав јас да отворе, пошто јас од 84-та година студирав во Скопје за земјоделски факултет и завршив 89-та година и сега што да правам работа со нашиот занет има, до душа е тежок, ама и доходовање. Има за што да работиш, доходовање. И се отвори сам јас во Старата Чаршија и јас уште една дуќан. Тоа не се викаше пекара, тоа беше дуќан, помало околу 30 квадрати. А и ова како ресторани, глям колку. Сега ги правиме ексклузивни, да. Значи на Вистрен ги значи, правиме. Значи ние не сте себични во бизнисот, си вложуваме доста средства. Сакаме муштеријата да се чувствува многу убо, чисто да биде, педантно и да биде убо услужен и со добар квалитет на производите. Така, тоа е принцип кај нас. Колку вакви дуќани имаш во? Во Прилеп имаме 6 локали. Машала. 6 локали, да. А кој те наследи тебе? Ме наследија два сина имам, Милан и Давид. Милан и Давид, Давид да се здрави и живи. Да. Тука се со тебе во Тука Прилеп. Се со мене во Прилеп се, заедно се седиме и тие има, иако имаат факултет, завршено магистрирано на архитектура и дизајн, си го одбраја бизнесов пекарство. Браво, браво, и семейни. И јас му кажав пред да, пошто тогаш не го знае ако го заврша факултетот, ја му кажав дека, ако сакаш бизнесот професионално си го, да си работиш, треба да го научиш ти, да си го научиш и да си произведува сам, да си знаеш. Утре има работен, не е тука, да може да го замениш, да не киксира бизнесот. Браво, да. Точно. Секоја чест. А значи, убава семејна приказна ни раскажа. Драги гледачи, ова е навистина веќе останува во историјата на градот Прилеп. Ова не е туку така секојдневна приказна. Да. За мене уживање, затоа што и јас повеќе дознав за познатата и популярна пекара Джулијано. И сега Газда Беце. Утре ние ве покануваме во студиото на Алфа Телевизија. Добро. Да ни дојдете со вашиот асортиман на производи, каде што ќе бидат сите прилепчани, таму сите да се насладиме од вашите специјалитети и едноставно потврда за сите ваши клиенти. Значи, од најмладо до најстаро, сите купуваат тука, да, така? Да, сите, да. Има за вкусови, има за сите вкусови, да, има. И по возрастни, има сите. И поевтини производи, и поскапи производи, значи за сите луѓе да си... Верувам дека и многу странци кои ќе дојдат во Прилеп. Ида, да, сидат. Браво, многу одлично, сидат. Одлично. И тој случаво бурек сака тогаш, пошто таму има така, на бурек не може да проба така. Кој јас, значи, да. Бурекот, драги мои, крцкав, а внатре полсо изварка. А бе замерак. Останете со Алфа Телевизија и се префрлуваме во студиото на нашата везелка. А јас морам да си го дојадам бурекчето. Да. Ова не е за испуштање. Амен. Да. Драги гледачи, што току видовте како јас си поминав во
најпопуларната пекара во Прилеп, Джулијано. Джулијано е формула за успех во Прилеп. Формула за успешен бизнис, формула за семеен бизнис, формула за највкусен бурек и пецива и така натаму. Прилеп се е среќен и прилепчани се среќни што ги има токму Джулијано. Е сега да видиме со што се сладат прилепчани во Джулијано. Таму се чека ред. Значи, Джулијано се грижи за појадокот, за ужината, за ручекот, за вечерата, но една работа што треба да кажеме. Дека, дали знаете дека Джулијано работи 24/7? Нон-стоп, нема пауза. Браво за Джулијано. Нема спијање, сите спијање и работиме. Прилепчани спијат, Джулијано не спие. Токму така, затоа што имаме кој да се грижи за нас. Да. Е така. Ајде сега да видиме, да проговориме малку за сите овие прекрасни пецива производи што ни ги донесовте. Дознавте за бурекот. Јас го пробав. Подпишувам, такво нешто одамна не сум пробала. Но они имаат и многу уште повеќе производи. Нашата маса собра толку, но доволно е. Ова е мал дел од производите што ги располага пекара Джулијано. Најнапред да ги представам буреците што во почетокот од 1974 кога го отворивме во старата чаршија во Прилеп, почнавме со бурек. Најпремис. Таков бурек, да, или... со бурек почнавме, да. Ама ова е вртено, не е она класично. Да. Е, почнавме со бурек. И после како си се поминува годините, луѓето си бараат и други производи. И си затоа за. Значи ова беше првиот традиционален бурек. Традиционален бурек, да, да, вртени буреци. Вртен бурек. После почна и тепси. А после тепси оние ложени, така. Да, да. Е, така. Ова со што е? Ова е со бурек, кој е со месо. Оф, не, слушате како крцка. Леле. Прекрасно нешто. А тоа што? Тој бурекот е со изварка. По прилепски со изварка. Со изварка, ете така. Да, да. Така. Поте овие производи, пекара Джулијано произведува и доста интегрални теста. Интегрално лиснато. А, значи се грижите сега за здравјето, храна, за здрав живот, да. Ау, колку е интересно. Соленено е семе. Да. Ла-ла. Ја да живеам во Прилеп, секоја ден ке бе во пекара Джулијано може да се најдат и производи што ги нема никакаде во Македонија. Тој е наш производ личен. По заслуга на Милан Дамески. Браво бе, ова, Миланче, ова, браво, ченкарно, душо, браво! Ова ченкарен производ, ченкарно брашно, со ајвар и со биено сирење, прилепско. Ете го нашето македонче! Да, тоа е многу само може да го пекара Джулијано. Потоа имаме исто и нов производ е од Милан Дамески, ова перек со биено сирење, прилепско биено сирење. Секоја че, секоја че, добро ми кажа Милан, Адријана, како да дизајнирам објекти, така дизајнирам и храна. Значи, браво. Точно. Браво. Секоја че за тебе, браво. За посебно да кажам за переците, Брецел, да се вика овие германски, јас бев лично на обука таму во Германија за овој производ. Еден производ, директно бев во Германија за да го простудирам овој производ. И да го произведувате, да, за прилепчање. И сега е поубав од оригиналот. Леле. Значи, вие сте чудо, бе, чудо. Затоа што во Германија ги прат со многу тврдо тесто, а нашето е помеко тесто, за да може да се убаво да се консумира. Леле, колку е вкусно. Па да дојдат сега германците тука од тебе да земат рецепт. Сигурно, браво. Потоа правиме роловки со виршла. Имаме проја, имаме за производ. Имаме вулкани со пилешко филе, имаме вулкани со колен, потоа со чудеси, домашно, чудеси. Со зденка, така? И со пилешко филе. За помладите мајки што не сака многу да за прослави, за родендени, за веритби, си се порачуваат вака ова издание коктел, пецива, така. Имаме преку 10, за слави.
15 производи мали, што можат за на маса да се сервираат. Браво, секоја чест како сте се досетиле. Епа да. Тоа е формулата на успешноста. Значи, си ги взимат за сите веселби, за веселби домашни, си порачува на телефон, си порачуваат. Браво, ние... браво. А што е ова? Тоа е стапче, баварско стапче. Баварско стапче. А ова е баварско топче. Многу вкусно и декоративно за намаз. Како вкус прекрасен. Ово одлично би одговарало со тие крем салати, така со се одговара, да. Да, за убави пригоди прекрасно, прекрасно нешто. Браво. Ова е киснато со изварка. Ова е од 1974 производ. И до ден денеска се прави. Што зборуваш? Многу е меко и за тие што нема заби, може да си касна слободно. Од 74-та година. Производ. Година. Да, производ. Леле, како се викова сирења? Киснато. Киснато. Сирењак по скопски, а нас киснато се вика. Киснато се вика. Да. Да, се сетив кога бе во основно училиште, на големиот одмор ни дава ова да. Зужина. Да. Па јас сум од комај таа година. Леле, колку ми израдува со ова, навистина одамна не сум го видела, што е ова? Ова е лиснато со шунка и со кашкавал. Полнето знате со шунка и со кашкавал. Значи, и тоа е доста вкусно за јадење. Толку сте импресивни, импресивни. Ајде сега да преминеме од ова. Милан, еве, тато, вика Мики сега да продолжи. Тато е закон, така? Одиме понатаму. Најнапред да поздравам мисијата Весилка и на поканата за нашиот тим на пекара Джулиано. Јас ќе се надоврзам со благиот асортиман. Имаме доста видови на пецива, да речам, што најнапред можам да ја пофалам таа добра и многу продавана круасана со нутела и банана. Тоа е еден од најдобрите и најпродаваните производи. Браво, ова е како, како слика. Делува како слика. Да. Значи, прекрасно нешто. Браво, браво. Ох, имаме посебен рецепт за нашите благи пецива. Значи, не се од обично брашно. Така. Се надоврзуваат со други состојки, со какао. Еве, може да видите еден таков производ. Така. Ова е перниче со фастак. Значи, внатре има во состојк, мислам, филото од фастак и е доста вкусно. Исто добар производ и нов производ во пекара Джулиано. Исто имаме и роловано со орео, значи фило од орео. Со орео? Со орео, да. Вау! На мојата внука Јана орео е најомилено нешто. Морам да ја донесам во Прилеп да пробам. Можете да видите и во самото тесто, значи тоа се работи по посебна процедура. Значи не е стрикно само ламинирање на ламинаторот. Од, на обично тесто, туку во самиот ламинатор се става тестото од какао и е подруга процедурата за да изгледа ова сето вака, шарено внатре, да речем. И шарено и толку многу корички има, значи така е совршено направено да. Тестото. Една браво. Добра позната крофна, сигурно сите ја познавате, таа е American Donuts. Исто може да си ја купите во пекара Джулиано. Моментално носиме само од Сникерс. А има и уште доста филови исто од тој производ. Исто така германска берлинер крофна, со тоа што брашното ни стигнува директно од Германија. Ај, браво, со нутела. Да. Леле, можете да замислите како ми мириса мене овде, на кој предизвик сум јас, колку ми е тешко во моментот. Да, продолжи. Доста познат и препознатлив производ. А редок во другите пекари што го, и го нема, ние, тоа исто е моја измислица, го видов во Турција, турски симит геврек. Тој се изработува, значи, со самото тесто се тура во состојките и маджун. Маджунот го набавуваме директно од кавадарци, пошто се доста прочуени по самиот гроздовер, значи, од тој се изработува. Значи, здрава работа, маджунот да. Е и лек. И лек, да. Браво. Значи, нашите пецива и се доста и лековити. Лековити? Ајде да се лечиме. Ајде да се лечиме сите. Да се надоврзам на еден нов производ, кој што уште се уште го испитуваме. Во везелка го промовираат. Во везелка го промовираат. Во нашата везелка.
Тоа е плетенка со топено сирење и со врат. Браво, браво. А кажи ми ова, ова исто така за домаќинките кои што немаат многу време, не. Прилепчанките се зафатени, многу работат, точно. Е затоа Джулијано се грижи за вас да си имате овој зелник. Ова е традиционална бабинска пита, да бабинска речи, зелник. Пита, зелник, со прас. О, о. Доста вкусно, нели? Абе ова, како тие бабите што меселе оригинал вкус. Точно. Оригинал. Значи, не само што ова прекрасно изгледа за очи, за уста и за душа, веќе да не зборуваме. Толку е се вкусно, здрави состојки, од природно по природно. А, значи, драги мои, јас наздравувам за Джулијано. На здравје. Еве и прилепчени зад камерите викаат дека и тие наздравуваат за Джулијано. Одиме сеа сите да се лекуваме со Джулијано. На здравје. На здравје. Драги гледачи, нашето студио е волшебно. Токму денеска со присуството на членовите на културно-уметничкото друштво Мирче Ацев од Прилеп. Но зошто? Затоа што тоа е градот кој што несебично и со голема љубов ја негува својата традиција, фолклор и музика. Токму тој град се родени, како што веќе дознавте и досега, едни од најпознатите и легендите на македонската народна музика, изворна музика и така натаму, но и регион кој што се разликува по специфичноста на својата носија. Тоа е таа традиционална облека која што ја заслужува почита од сите. А денешен наш соговорник е господинот Горан Василевски. Василевски, кој што е председател на културно-уметничкото друштво Мирче Ацев од Прилеп. Господине Горан, вие долги години ја работите ова професија и го негувате фолклорот, традиционалниот прилепски фолклор. Ние сега би сакале за гледачите на нашата визелка да ни објасните малку повеќе околу ова носија. Така, најпрво да ви се заблагодарам за поканата. Чест ни е навистина што гостуваме во оваа емисија. Како што напоменавте, прилепскиот регион е доста богат со традиционални носији. Можам слободно да се пофалам дека културно-уметничкото друштво ги поседува еден голем фундус на традиционални носији, поготово Мариовската женска носија ни е еден раритет кој што го поседуваме малку од фолклорните друштва во цела Македонија кои ги поседуваат. Тоа е оваа носија. Ние поседуваме комплетната носија, која што, да кажам, во времето на основањето на културно-уметничкото друштво, 1947 година, уште во почетоците Пеце Атанасовски, Илија Лашковски и други оделе на терени и собирале носиите, кои што ги чувале жителите. Ова Мариовска носија, можам да кажам, е навистина непроценливо богатство. Колку години е стара? Ева ова носија, што ја носи вашата членка? Точно с година не можеме да кажем, меѓутоа е крај на 19 век. Браво. Според везови, според украси. Иначе е составена од кошула, на резот тоа на кошулата. Кошула, да. Така? Имаме гушале. Гушале. Да. Потоа врз кошулата се става елек кој се нарекува сагија на Мариевски, потоа вута или ова е невестински чултар. Невестите носеле, да, порано во Прилеп ваква носија, во така? Мариов, да. Во Мариова. Чултар. Прилепскиот дел од Мариова. Да. Потоа се носат, пак да кажам, невестите или помлади девојки, носеле пафти. Пафта.
кои што се кујунџиска изработка, најчесто од градските центри од Прилеп и Битола. Потоа ова е горница кој што е навистина доста тешка изработена од валана клашна и е доста богато орнаментирана, украсена. Тука можеме да видиме како со телови извезени, како заштитен знак на Мариовската носија се токму ресите, кои што се во црвена или аловна боја и црна. Тука се и традиционалните везови, кои што се доста богати. Значи, поточно со големината на везовите се одредува и староста на носијата. Значи, во крај на 19. век ракавите биле подолги со поголеми везови, но со текот на времето, почеток на 20. почнале да се намалуваат везовите, да се скратуваат ракавите, па до после Втора светска војна, кога било на период на губење на традиционалното облекување, почнале да се носат кошули без везови или со апликации на кадифе или слично. Покрај Мариовската носија, кој што ни е, како што кажав, вистински раритет, тука ни е носијат од Прилепско поле, односно, да кажам, Прилепско поле, Битолско поле, онај северен и средишен дел на Пелагонија. Ова каде било што... секојдневија во тоа време? Да. Така? Секојдневија за прилепчанки се облекувале токму во ова облека. Да, во секој невието, за собори, за свадби, за слави, за најразлични прилики. Исто така, тука ни е кошулата. Са, можеме да видиме и кај другите девојки. Тука е, така, веќе понова варијанта со, апликација, да. Меѓутоа, имаме и со везови, пошироки. Еве тука и од позади се гледаат еве ги крстови, не знам камерата дали може да ги забележи. Да, што е основата на платното? Која е основата на платното? Ова било ова е волна. Да, волна е. Ја ткаеле на разбој, така? На разбој. Домашно платно ткаено. Така. Кое што го изработувале самите жени, домаќинки. И везовите кои што ги аплицирале на кошулите биле буквално белек на секое село. Секое село си имало по некој карактеристичен елемент, некоја ситница што ги одликува од соседните села. Много интересно ова, затоа што, да, така се препознавале всушност кој од кое село е, така? Па, така имаме најразлични видови на кошули, односно везење на кошулите, како лозено, грабено, писано. Значи, тие се сите варианти на украсување на традиционалните носи. Тука имаме и футата. Ова е еднодиплена фута, меѓуто има и дводиплени фути. Во што е разликата помеѓу едната и другата? Па, најчесто помладите носеле еднодиплени фути, или како таа што е чултар. Се носи за посвечени прилики, за собори, за свадби, за слави, додека секојдневните биле поедноставни, изработени од дводелни дипли, да кажам, сиромашно орнаментирани. Но, секако, исто како и во Мариовската, и тука забележани се доста разлики од крај на 19. Па до периодот на напуштањето на носиите. Има доста разлики од аловната до црнета носија, црнети везови. Тие се пак, да кажам, карактеристични само за Прилепско, односно Пелагонискиот крај, каде што после Илинденско востание, односно почеток на 20. век, почнале да се сменува од аловна варијанта, каде што се везело со црвени конци, промена на везење со црните конци.
па така постепено дошло до губење на традиционалните носи, меѓутоа ние како културно-уметничко друштво настојуваме да ги зачуваме тие носи. Така, со колку носи располагате вие како друштво? Затоа што знаеме дека во денешно време повеќе не се изработуваат. И затоа се овие вистинско македонско богатство. Ова е осликување на нашата историја и на нашиот идентитет како македонци. Верувам дека не може да се најдат повеќе носи и вие ги чувате повеќе од што се вели од најголемото богатство, затоа што ова е и богатство. Колку имате вакви носи? Како што кажав на почеток, имаме богат фундус на традиционални носи покрај Мариовската, така. Прилепско поле, значи имаме носи од сите краишта на Македонија, така? Повардарије, Мијаци, од Источна Македонија. Браво. Знаеш што, Горан, нашите гледачи, воопшто ние кога сме на некој концерт, представа и така натаму, значи ја гледаме носијата, се восхитуваме, се воодушевуваме. Но всушност, ти ни даде една друга слика, дека ова носија не само што е прекрасна за нашите очи, гордост како македонци да ја гледаме, но ти ни раскаже една друга приказна, дека во секоја носија има запишано своја историја, идентитет на нашиот народ. Тоа е едно од најважните работи што треба исто така нашите гледачи да ги знаат. И уште едно прашање. Како ги чувате? Знаеме дека е многу тешко ова да се чува. Така, дали има посебна постапка, процедура околу чувањето и негувањето на овие носи? Така, значи, можам да кажам, значи, ја чуваме со тоа што ја користиме. Така? Доколку биде само ставена во шкафови или како порано во касели. Е, тоа сакав да те прашам. Знаеме дека има уште баби и повозрасни жени кои што си имаат носи во ковчеджиња дома. Као нека ги за внуците. Што правиме со тие носи? Тие е потешко да се одржуваат, него овие носи него што се користат. Него што носењето се одржува, да. Така? По самото проветрување, да кажам, на сцена, на настапи, тоа не е и целта, значи да ги представиме носиите, да задржиме она традиционална култура, да ја представиме пред публиката. Сте настапувале на реви за носи? Да, да, да. Имате сигурно земено некои награди? Да, верувам, во најголемите. Така, на ревијата во Струга и во ревијата која постоеше до скоро во Кривогаштани. Браво. Браво, секоја чест за вас, затоа што благодарение на вас ние ќе го сочуваме ова наше богатство и ќе биде белиот образ на Македонија. Така. Thank you.
твој цар и на твојто срце ке суе господар. Паша, паша и крај мене да си ти и на дело да ти редам бисери. Свети Архангел Михаил, главната единствена манастирска црква во Варошкиот манастир, се наоѓа во подножието на Маркови кули, во населбата Варош, непосредно до Прилеп. Првобитната црква на манастирот се наоѓала под нивото на денешната манастирска црква Свети Архангел Михаил. Таа била еднокорабна црква, од која денес е зачуван само еден мал ѕид во должина исток-запад, врз кој има и фрагмент од фреска на која е поставена ктиторска композиција, доста оштетена. Во врска со оваа црква постојат предпоставки дека потекнува од 12-тиот век, дека била ѕидана на два ката и дека била посветена на Свети Никола. Најновите истражувања покажуваат дека црквата датира од 12-тиот век, а доградена е во 13-тиот и 14-тиот век. Во тремот од црквата се зачувани три монолитни антички столба. На еден од нив е вклесан надгробниот надпис на епископот Андреа од 996 година, кој представува втор по старост словенски запис со кирилски букви, кој е втор најстар кириличен надпис пронајден во Македонија. Во црквата се забележуваат и траги од богат фреско живопис, при што предност им е дадена на монашките ликови. Манастирските конаци се подигнати во 1861 година со прилози на еснафите. Повеќе куполното решение на црквата укажува дека била планирана да биде мавзолеј на нејзиниот ктитор. Во долниот простор на западниот дел на црквата се наоѓа гробната капела на ктиторот и неговото семејство. Веднаш до главниот влез на црквата во периодот од крајот на 1371 година до почетокот на 1372 година се насликани портретите на кралот Марко и кралот Волкашин. Обајцата се облечени во владетелски одежди и држат жезла во облик на крст во рацете. Кралот Марко е облечен во бел дивитисион, символички приказ на неговото жалење за трагичното погибје на неговиот татко кралот Волкашин на реката Марица во 1371 година. Дополнително на кралот Марко круната на неговата глава му ја представува Божја рака, символички приказ на небесниот благослов на неговиот владетел. По трагичниот колеш на реката Марица и погибието на кралот Волкашин, брата му Угљаша и голем број на христијански витези, балканските простори биле отворени за освојувањата на османлиите. Денес, овој манастир се вбројува меѓу најубавите и најзначајните културни споменици и религиозни центри во Македонија. Моментално се наоѓаме во манастирскиот комплекс Свети Архангел Михаил, кој што е лоциран во приградската населба Вараш. Господине Александар, кажете ми нешто повеќе за историјата на овој манастир. Значи, како што само споменавте, посветата на манастирот, на манастирската слава е на Архангелот Михаил, архистратегот Михаил, кој што е еден од најпочитуваните светители на овие простори. Инаку манастирот, според она што го имаме како материјални, како историски податоци за него, најверојатно потекнува уште од крајот на 12-тиот век првобитната градба, но во овај габарит, во ова форма која што ја гледаме денес, е од втората половина на 13-тиот век. Во, за среќа, во внатрешноста на манастирот се зачувала и представата на неговиот ктитор, кој што според надписот на грчки јазик ја соопштува неговата титула, бил великиот хартулари на западот Јов. Тоа е една висока воена и административна функција во рамките на Византиската империја, токму во оној период кога голем дел од византиската администрација била лоцирана во Прилеп. Значи, во тоа време Јован го изградил овој манастир, и односно манастирската црква, и најверојатно како монах го завршил животот токму во манастирот, бидејќи црквата има две нивоа, и во
значи двокатна е. Во долниот кат има една посебна капела, која што најверојатно била гробна капела на хтиторот на манастирот. Инаку, тоа што е карактеристично и специфично за оваа црква, што таа е една од редките цркви кои што оригинално имале двокуполна диспозиција, не го видам. Значи имала две куполи. Една над источниот дел од наосот на црквата, другата над западниот дел на црквата. Оваа купола сега што ја гледаме тука е реконструкција која што е направена во 80-тите години на според оригиналните податоци кои што ги имаме за црквата. Тоа е таквата двокуполност на црквите, всушност најчесто се поврзува токму со таквата гробна фунерарна функција на овие објекти. И покрај тука е забележена исто и така во големите манастири во Цариград, што значи дека врските на Титорот со Цариград биле силни. Имал примери од каде што можел да ги влечи решенијата за неговата градба. Во внатрешноста на црквата е сочуван живописот, делови од оригиналниот живопис, се разбира не во таа комплетна форма која што ги имала на почетокот, и тој датира некаде од 80-тите години на 13-тиот век и се поврзува со оние работилници кои што работеле на територијата на Охридската архиепископија во тој период. Верувам дека и сите останати гледачи кои што не гледаат ќе бидат мотивирани да го посетат овој манастир, бидејќи неговите порти се широко отворени за сите честолюбиви луѓе и нели верници кои што го негуваат својот дух и вера. Мерат ми е на тебе, да го чуваш до...
Градот Прилеп со особено внимание и љубов си ја негува својата традиција и култура, одсликувајќи го духот на градот Прилеп. Ја сега ќе разговарам со госпоѓата Снежана Ристеска, советник за култура во Обштината Прилеп. Благодарам за поканата и ги поздравувам сите гледачи на Алфа Телевизија. Градот Прилеп изобилува со бројни културни случувања, кои што ја промовираат македонската култура и уметност и едноставно го представуваат градот Прилеп како една неодминлива дестинација на туристите. Создавањето на такви брендови, како што е градската слава Свети Никола, која што ни доаѓа, карневалот Прочка, фестивалот на пивото, фестивалот на народни инструменти и песни Пеце Атанасовски, Мариовско-Мегленски средби, фестивалот на театарот Војдан Чернодрински и други, представуваат навистина едно негување и афирмирање на македонската култура и уметност, презентирање на градот Прилеп како на локално, така и на меѓународно ниво. Се наоѓаме во пресред на градската слава Свети Никола, која што започна во 2006 година со одлука на Советот на град Прилеп, се прогласи патрон, светец заштитник Свети Никола. Тоа се прогласи на иницијатива на група граѓани, меѓутоа и според информациите од надлежната епархија, градската слава Свети Никола всушност е домашна слава на најголем број наши сограѓани. Во истата таа година, 2006-та, се подигна мало параклисче со мерметна плоча Свети Никола, токму тука пред остатоците од Куршумлијан, кој што датира од 15 век. Градската слава е во организација на Обштина Прилеп и домакинот, кој што всушност заеднички ја прават оваа прослава, и сето тоа започнува со една утрешна литургија во Црквата Свето Благовештение, после која сите граѓани и верници се упатуваат токму пред параклисот, каде што има осветување и прережување на празничниот колач, и всушност тогаш се избира и нов домакин за наредната година. Прославата продолжува со празничен ручек, тоа се трпеза со постни јадења, сармички, карактеристични за град Прилеп, така ситни направени, риба, постно гравче, и се поставува во центарот на градот за сите граѓани на Прилеп, но и за гостите од другите краишта, кои што навистина ги има многу како посетители на тој ден. Друга околу градската слава, годинава домакин е текстилната компанија Конфиангел, која што ги прави последните подготовки за организација на истата. Градот Прилеп е посебно познат по спецификата во подготовка на Свети Николските сармички. Тука се активирани многу здруженија, организација на жени, на пензионери и така натаму во подготовка на истите. Но слушнавме дека сте и добитници на Гинисовиот рекорд во подготовка на сармички. Токму така, оно што најмногу ни остави впечаток на сите е во прославата на ова градска слава во 2008 година, кога Прилеп влезе во Гинисовата книга на рекорди, благодарение на вредните раце на прилепските жени волонтери, кои што за таа прилика направија токму 80.191 сармичка, символично за секој жител по една. Учество во подготовка на градската слава тогашната 2008 година зедоа повеќе женски здруженија, како што се Преродба, Мајка Традиција, Китка, Здруженија на пензионери и други. Па така да, наши представници во студиото на Алфа Телевизија ќе бидат жените од Мајка Традиција, кои што изворно ќе го представат подготвувањето на тој карактеристичен начин на прилепски сармички. Со нетрпение, Снежана, ќе ги очекуваме сите во студиото на Везелка, да можеме да дознаеме уште што повеќе, затоа што токму они се инволвирани во тој настан. Останете со Везелка, се префрлуваме во студиото на Алфа Телевизија.
Драги мои прилепчани, драги македонци, каде и да сте по светот, едно да запомните, се додека постојат овие дами, здруженија на жени, асоциации на жени, здруженија на пензионери, тие се чуварите на македонскиот идентитет. Овие прилепчанки се чуварите на прилепската традиција, култура, обичај и сето она што се кажува прилепско. Велам добар ден и добре ни дојдоа членките на Сдруженијето на жени Мајка Традиција од Прилеп. Тие веќе и нени се гости. Тие се веќе домашни во Везелка. Значи, традицијата на градот е да се прават, а тука, како што кажавме и во прилогот, го добија Гинисовиот рекорд да. Во подготовка на сарми. Да. Симболично, значи, подготвени се сарми за секој еден жител од градот Прилеп. Драги мои, еве погледнете ја на мојата дланка. Па јас свакво нешто со око не можам да го видам, не да го направам. Јас сакам да кажам на лице место дека е лично наше праено. Браво! Може ли да ни покажете како се подготвува зајрето за ова сарма? Еве сега. И можете да замислите дека сармата е како ноктето од прстето, толку голема. Значи, ова треба да имаш исклучителна... Еве, од едно лажиче, еве а сармата. Значи, да, никаде да, во Македонија не се прават вакви сарми, сем во... За да видат луѓето дека вистински такви се сармите, еве ќе ги вида и сега на лице место ние ќе направиме. Зајрето, значи се ева става зајрето, ориз. Еве вака. Ориз? Да, ориз. Се става... Солца. Солца? Да, еве вака. Така. Се става пиперца. Црвен пипер. Да. Еве вака. И тоа се промешува. Не, сега масло. Си клаваме масло. Масло. И да ви кажам, ова сарма сака да биде мрсна. Мрсна. Ако не е мрсна, не е сарма. Значи бара многу, многу да, масло. Еве сега ќе клавиме и црн бибер. И црно бибер. И да. Почнуваме да виткаме. Да. Тука имаме цела екипа за виткање на да. Сарми. Е сега јас се грижам што ќе правиме после со овие сарми ќе ги вариме тука. Тука ќе ги вариме, имаме цел кажеш? Ден пред нас и до вечер ќе се оставиме, ќе си ги изедиме сарните, така? Обавезно. Ама ти одај со домашното значи, винце. Е, така. Е, сега, е, ти така. Додека го правиш зајрето, ајде вие да ни кажете што ни донесовте за прилепската везелка. А вие, драги гледачи, следете како да, почне, ке, да почнете да си виткате, како ќе ја витка сармата. Ќе му дајме, што ни донесовте да тука? Да ние дека... за везелка вечервава донесовне зелник со изварка. Со изварка? Да, тој зелник. Така. Погача. Ма... Блага пита. Со јаболка е таа? Со јаболка, да. Добро. Ти што ни направи ти? Јас го направи зелникот. Да. А вие што ни направите? Јас како постни, постна баклава, пошто почна, мислам, да, сега ќе сите почна. И постите, и така. И Петков ден и Митроден, еве сега беше постно. Така. Па баклавата ми моја, постна. Баклавата со ореви е така. Ореви, и гледам така, и бадеми. Така, да. Бадеми, така. И така, а јас и сарми си виткам, така. Ама се ќе сечам, пошто не, ги, не можам ајде. Да ги правам толку мали. Ајде, ајде, важи, еве сега ние ќе гледаме тука изворно и вие почнете да правите. Ајде сега ти виткај. Вие да не поздравите, да не поздравите и вие. Благодарам што ме поканивте. Стварно преубава е масава да кажам. Мое е ова погача. Памук, памук погача. Памук погача, браво. Да. Прекрасно изгледа. Да, Славска за славите да. И за Свети Никола и за Свети Никола и за крштетки е таја обично. Така, ружа, јас ја викам така, ружа погача, ружа, да, браво. Како цвети е. Многу убаво и многу убаво сте ја направиле. Гледам и прекрасни и зелници, и кифли, и се. Така? Да. Значи, со ова се уживање, да се соработува уживање, затоа што секогаш знаете да ни израдувате со вакви преубави специалитети, а имаме тука и костенчиња, имаме и мушмули. Мушмули, дуња, јаболка, браво, браво, браво. Баш се тоа што е символот на есента
и на Свети Свети Никола. Дај ми сега едно ливче од зелкава и ја да свиткам едно. Ајде се. Ајде да се пробам и јас. Е, олку треба. Еве. Толку малку. Ете толку. Е, како бе вака тетка Љубице, бе, како бе? Признавам. А? Зато сечам. Леле, чекај сега, чекај, чекај, ајде, чекај сега. Ајде, сега ти кажам јас. Леле, вашиот градоначалник што ќе биде среќен за овие сарми, бе. Еве го! Го свитка! Чекај, чекај да го стиснам се. И сеја ќе стисни. Ајде, стисни го. Е, тоа е важно да го стисниш на крај. Да, да го свиткаш и да го стисниш. Еве го, мојата. Добро ли? Добро е, супер. За прв пат, о, супер си. Ова, Свети Никола, да сме здрави и живи, доаѓам во Прилеп. Ајде, ете и да виткам и јас со вас. Добро. Ништо кажеме. Еве, еве, давај, вамо и јас да виткам. Сакам да видам дека ви стиски ние си ги виткаме. Скете, Драгица. А, чекај сега. Тетка ми Драгица, што месеше ти, па многу си вредна, што месеше ти? Така? Месев зелник. Зелник, овој зелник. Старски зелник, тоа е мој зелник. Море што зелници сум пробала од тебе. Од мајка Љубица девет табани. Зелник со прас. Браво, леле, колку е вкусен, бе, како го правиш вака гужван, гужван, како со карнерчиња. Тоа е старски работи. За мерака, ти е таму работи што се? Од една наша членка. А, да ги поздравим и останатите членови и Драгица специјално. Ја поздравуваме и Драгица ја поздравуваме. Ја свиткав. Да? Ајде да кажам. Кажете си, кажете си. Ајде вие што направите. Истегнав кора, та е тегната кора. Море, алау, да ти е шубаво си ја истегнала. Браво, браво. И направив една лимон торта, ово нашите баби, од нашите мајки. Порано правиле вакви тортини, правиле ко сега. Со филој, со шлагој, со... Сај му прајме на внучината, ги залежуваме джанам. Ово е порано за да имена, со лимон натре, убај вкусни, мекички. Лапни голднева, како ужинка на деца нашим, да. Па, деца ме сака. Уба е. Зошто да е нече со ја? И ние више на кај деца наодиме. Па стариот и со децата се... Исто така. Децата се се рамни. Мораш вредни жени сте. Боже, боже. Леле, брзо се видка. Брзо затек. Па ја мислам ова со денови го правите за тоа. Значи, секоја куќа, секоја куќа, а за Свети Никола, за патронот на Прилеп, прави ваква сарма дома, така? Да, си го собира семејството, да, преку ден одите во градот и после, на некој, на некој, и после ќе си го чекаме, здравје Боже, ќе си чекаме Бадникот, Божико, се сореци, така? Да, Василица, Василица, па Мазници. И Бадникот, и Бадникот. Сарма градот, ај стај ми уште малку, ајде. Ми се зарне ова, убаво ми оди. Ќе видкаш на снати сарма посна. Е, добро, сега слушна, ќе слушне снаата моја и ќе ме тера така, да правам да сарма. Па што се научи да ти правам? Ете, што ме научија? Готово и готово сега. Сега сум етаблирана за прајање. А прилепските мажи, да е ова понамрсена, така ќе си седна со винце. Домашно. Еј, без лепче. Еве, еве, еве мојата сармичка, драги гледачи. Значи, и сарма научив да виткам, и сега си пробуваме се. Но, која ќе ги допееме сите убави песни, сите прилепчани што ни дојда овде, софрата е на сите нас. Сето така ова ќе си мезиме, ќе си јадеме, се подготвуваме, но, значи, е наша. Добро се подготвуваме во пресред на Свети Никола, но ни донесоа прилепчанки домашно вино. Знаете што рекоа? Рекоа дека сеа ќе пиеме женско вино. Да. Ова било женско вино. Оти е ново годинашно и тоа е благо и само за жени нека си попијат, дури му е благо. Драги мој, навистина верувам дека и вие аплаудирате пред малите екрани за овие наши дами гостинки од Ние пред нашиот телевизор сме многу слободни и си кажуваме вистински како што е.
Да. Не сакаме сите, драги мој, бидете ни здрави. И ги поздравуваме. Сега ќе удриме на песна. Така, сега пееме заедно. Ќе не забогуваат нашите музички гости. Сега да ви кажам, извини, Андријана. Да. Ајде, че го ќе се направи сарбава. Да. Сега се потура малце црвена пипер и многу масло. А многу масло. Масло, колку повеќе, колку повеќе, толку е повкусна. Сега да кажам. И се тура само малце вода или пак од расолницата, знаеш, ако не е многу солена. Ако не е солена, ќе си пробаш. И добро, се турва масло во тенџерето и се турва женско вино во чашата. Во чашата. На секој, значи си имаме ние реч, што си правиме овде. Сега, драги гледачи, уживајте во убавата музика на Везулка, а ние продолжуваме со виткање на сарми и со пиење на женско вино. Ајде, за љубов, за Свети Никола, за среќа, за здравје и за прилепските мажи. Ајде, и за прилепските мажи. На здравје. На вистина е уживање да се биде во студиото на Везелка во Алфа Телевизија, затоа што имаме ние денеска преубави гости. Толку многу работи дознавме за нашиот славен Прилеп, драги мои. И сега продолжуваме.
Со разговор со директорот на културно-уметничкото друштво, господинот Горан Василевски, затоа што он е жива енциклопедија, иако е многу млад, но сепак може многу да ни каже, затоа што секој град вообичаено има своји музеи, своји споменици, своји одбележја, но културно-уметничкото друштво исто така многу зборува за традицијата и обичаите на еден град. Токму Мир Чацев е таква приказна за градот Прилеп. Да ни кажете, од кога постои културно-уметничкото друштво Мир Чацев, на кој принцип работи, колку членови имате, која музика ја негувате, каде патувате по светот, повели Горан да ни раскажеш се. Па вака, културно-уметничкото друштво Мир Чацев е основано далечната 1947 година. Меѓутоа постојат податоци дека и пред Втората светска војна, односно 34-та, постоела фолклорна секција во составот на Тутунскиот комбинат, која што после Втората светска војна, повторно од страна на тутунските работници, е формирано културно-уметничкото друштво Мир Чацев, каде што покрај игрорната секција имало и драмска секција, инструментална секција, вокална секција. Низ годините до ден денес, нашето друштво има посетено буквално на сите континенти, настапувано една нескромна бројка, да кажам, преку 7000 концерти. Сериозна бројка. Како во странство, браво, така и браво за домашната публика. Поминале голем број на илјадници играорци, играорки, инструменталисти, вокални интерпретатори, пејачи, пејачки, кои што навистина оставили еден белег за друштвото. Токму тоа и минатата... Се извинувам да напоменеме дека и легендата и доајенот на македонската народна музика госпоѓата Влага Петревска, токму своите почетоци ги има во кут Мир Чацев. Така. 10 години. Браво! Токму... Браво! Токму минатата година прославувавме 75 години јубилеј, каде што покрај онај традиционален концерт каде имавме и гости, одржавме две пропратни манифестации како ревија на традиционалните носи кои ги поседува друштвото и изложба на стари фотографии, дипломи, статуетки, освоени места кои што ги поседува друштвото низ годините. Токму на една од фотографиите има и Влага Петревска, каде што настапувала заедно со доста прилепски доајени, да кажам, на македонската песна. Можам да се пофалам дека и сега во овие години имаме доста активности, како претежно во границите на можност, односно во балканските земји, Хрватска, Србија, Турција, имавме посета и во Полска. Меѓутоа, сепак, да кажам, во границите на финансиските можности, обавезно секоја година одржуваме најмалку еден или два, три концертни турнеи, посебно од настапите во државата, во градовите манифестации, фестивали, кај што се одржува исто така и настојуваме да бидеме присутни на сите прилепски манифестации, фестивали кои што се организираат, едноставно да збогатиме програмата на она што се организира во нашиот град.
Драги мои, јас кога ги гледам овие убави деца, овие златни деца од Прилеп, верувајте дека срцето ми е полно, душата ми е полно. Овие нивни насмевки, ова искреност, топлина што ни ја дадоа во студиото, а несомнено што ги видовме во толку убави изданија со македонските изворни ора. Само напред, деца! Браво за вас! Thank you.
Недела е ден за одмор. Верувам дека сите денес уживавте во ова наша денешна везелка. Се тоа што го видовте во денешната везелка беше Made in Prilep 100%. Поздрав Прилепчани, поздрав Македонци, каде и да сте. Sister, I'm not.